Боксот во Македонија полека но сигурно повторно заживува и се враќа во нормалниот колосек. Понекогодишните несогласувања и недоразбирање конечно се отстрануваат натоложените проблеми и клубовите започнуваат една нова средна соработка со Боксерската федерација на Македонија. 3 години државно првенство немаше видено во Македонија. Сега со помош на финансите што ги имавме од владата на Република Македонија, донирани претходната година, веќе ги разборчивме сите што ги имавме за останати долгови. Сега почнува да запишува нова страна во историјата на боксот. За прв пат, после неколку години, или мислам дека воопшто немат никогаш земено, боксерите кои што се членови на бокски клубови, а во исто време регистрирани во Боксерска федерација на Македонија, почнаа да добиваат финансиски награди за учество на било кое државно коло во Република Македонија. Тоа значи дека од сега натаму секој оној кој што ќе се качи на ринг ќе има финансиска награда. Исто се однесува за тренерите кои што ќе ги тренираат тие деца. Мој впечаток е за разлика од мината годишниот разговор, кога бевме на турнирот Јордан Мијалков, бевте малку песимист. А сега некако друг ќе ми звучите, значи ли тоа дека има вистински луѓе околу вас, соработници, а секогаш неопходна е поддршката и од боксерските клубови. Точно. Имаше неколку измени направени од минатата година до сега. Сега имаме нов управен одбор. Со мене и Блаже, финанскиот раководител од Баргала, кој што несебично ме поддржува и ми помага, ме советува во работењето. Така да имам доста добри луѓе. Имаме заменик тренер во регионалната лига на бивши Југословенска република, тоа е Иле од Пинк Пантер. Така да доста квалитетни луѓе околу мене кои што можат многу да допринесат за развојот на боксот. Како што гледате се чувствува некое расположение. На вистина ми е криво што нема голем број на публика, но ваков ден вие на вас ви е пастрамалијада, сигурно сте преоптеретени со нешто друго. Се надевам дека на следното коло што ќе го организираме во Штип ќе биде многу помасовно. Регионалната лига ги оправда очекувањата и наповедок се некои нови додатни моменти за проширување на соработката на балканските простори. Наредниот викенд 23-24 септември веќе во прво коло нашиот клуб Пинк Пантер гостува на екипата од Суботица и тоа е веќе званичниот почеток на она што е втор дел од сезоната во Боксерската регионална лига. Новитети, како и секогаш пред секое коло, управниот одбор се собира, дискутира на теми. Дискутиравме на последниот управен одбор во Загреб, дискутиравме на моментите кои се во претходната полусезона. Значи заклучокот е тоа дека лигата профункционира во најдобар ред. Самиот резултат е конечен самиот резултат е позитивен од целото тоа збитнување регионална лига, така да веќе во втората полусезона се очекува појачување на екипите од регионалната лига на секој поединечно, така и нашата Пинк Пантер. Значи веќе за наредната сезона, веќе во втората полусезона ќе почнеме да ќе воведеме и по две младински борби, односно во јуниорска категорија до 18 години, со цел најавување за наредната година веќе се во плани, во преговори пилот проекти за младинска регионална лига. Следува златниот гонг во Скопје. Како стоите со боксери, дали ќе настапат и секако оно што ни интересира за следното издание на меморијалниот турнир Јордан Мијалков. Пред се златниот гонг, репрезентативно надпреварување ова година ќе биде 3 дена. Значи имавме состанок со управниот одбор и заклучивме дека треба да го продолжиме на 3 дена. Значи имаме четвртфинале, полуфинале и финале, така што сега се отворени вратите за повеќе селекции. Ќе биде Италија, ќе биде Русија, веројатно Англија, Велс, они секоја година се учесници, земите од регионот секако. Сега резултатите во однос на минатата година со случувањата од боксерска престојна сезона, да речеме 2017 година. Како и да е, до крајот на оваа календарска година бокс ќе има секоја недела, што ќе значи поголема минутажа за македонските боксери, зголемено искуство со разноразни противници, со што би биле конкурентни и на меѓународен план.